По вкупно 3,5 часа возење од Киев, дојдовме до селото Авдиивка. Целта беше да видиме зошто и овој регион е цел на руски напади. Русија се наоѓа во тој правец, отприлика на 45 километри оттука. Овој коридор во областа Чернихив се нарекува уште и патот на дроновите, бидејќи по него се движат најмногу дронови кои што удираат во Киев, но не секогаш тие завршуваат и во главниот град на Украина. Дел од нив гаѓаат мети и овде, во оваа област. Прашањето е зошто е тоа така? Тоа е поради ова што се наоѓа зад мене. Мноштвото полиња како ова придонесуваат за околу 60 милиони тони житни култури колку што се очекува Украина да произведе од јули 2025 до јули 2026 година. Со тоа земјата и покрај војната е во самиот врв на европските производители на жито. Но бидејќи помагаат за полнење на украинскиот буџет, а со тоа и за зајакнување на одбраната, полињата и земјоделската инфраструктура се мета на руските напади.